Некои идеи злато вредат, како оваа, например, на младиот тим собран околу проектот Surge на мотопроизводителот Hero. Тие успеа да проектираат модуларно две-во-едно возило, комбинација на моторна рикша и скутер. Ова оригинално решение од многу аспекти ќе им олесни на животот на собствениците на мали бизниси во земјите со густ сообраќај, како што е Индија. Секој од возилата си има собствена електрична погонска група, чии батерии се полнат независно. Трансформацијата трае само 3 секунди и за неа не е потребен никаков алат, бидејќи механизмот што го спојува скутерот со рикшата е едноставен за користење. Освен најосновните технички податоци, за сега не се објавени други детали. Нема информации ниту за производството и цената на ова возило, чија пазарен успех секако ќе зависи од тоа колку квалитетно е изведена целата конструкција.